за некои од тие стратешки инвестиции, јас лично, заедно со моите советници, значи имаме одредени работи кои мислиме дека треба да бидат променети или пак да се препреговарат со заинтересираните страни. За одредени инвестиции, моментално се три, значи зборувам за една од нив, имам мои сумневање дека треба да се препреговарат, пошто не сме биле ние директно како економија вклучени во преговарањето.